Би им препорачала, ако ништо друго, да дојдат да не видат, да не посетат, да ги посетат воспитните групи, да разговараат со луѓето од внатре, да ги сослушаат искрено, чесно, нивните потреби, нивните проблеми, нивните побарувања. Исто така, родителите да ги сослушаат и од нив да побараат мислење, заради тоа што и родителите се наши партнери. Понатаму, да воспостават еден воспитно-образовен процес во предучилишните установи кој што ќе ни овозможи да сакаме да одиме на работа, да ги задржиме професионалците на работните места, да се престане со давањето откази на квалитетни луѓе, а квалитетните пак да ги задржат, заради тоа што се повеќе и повеќе вработени има кои што размислуваат и континуирано зборуваат за тоа дека бараат вработување на друго место и дека не сакаат повеќе да бидат дел од градинките. Да не бидат само пораки дека децата ни се најважни за празници, туку навистина да покажеме на дело дека децата ни се најважни, а тоа сето ќе го постигнеме и ќе го постигнат доколку навистина имаат чесни, искрени намери и доколку не слушнат и заеднички го одиме овој пат кон подобро општество и кон подобра иднина, односно поздрави генерации.